Амфенол е една од компаниите со кои владата има потпишано договор за финансиска поддршка за капитални инвестиции во нови машини и опреми, согласно Законот за финансиска поддршка на инвестициите. Како резултат на новиот инвестициски циклус, менаџментот очекува бројот на вработените во компанијата од околу 1700 да се искачи на околу 2500 вработени. За ова, но и за концептот на дуално образование, разговарале денес од менаџментот на компанијата со министерката без ресор задолжена за странски инвестиции, Зорица Апостолска, при нејзината денешна посета на Амфенол. Зајакнувањето на интеракцијата помеѓу образованието и стопанството со цел да дојде до приближување на понудата и побарувачката на квалификувана работна сила има фундаментално значење за конкурентноста на севкупното стопанство. Затоа, како влада, посветено работиме на реализирање на проекти за дуално образование и подигање на нивото на пракса во програмите за средностручно образование, односно на учење преку изведување на практична работа во компаниите. Истакнала министерката Апостолска.